Малко бега нас. Да, само на Савайле. Само на Савайле поет огин, чик после свещелката не смее да кладе огин. Нема дрва ли не смее? Нема дрва. Не смее. Овие што држат курс од навече што имат и без огиневе. И Боби инсистира тука што држи курс од левел. И тој бара за огин не може, не му се дозволува, нема, ево. Ма нема ни за друга. Сами можеше да погледнете пред мактата. Вот пато удрши, кога тоа директорката го кажува дека тоа е дрва. Таа го тоа наведува дека е дрва за грејање. Може ли кажа, како се поменува да кинете? Може, вакво. Прво ќе почнеме од вецијата. Вецијата смрдат, значи интензивно, значи не се нехигиенски, нема средства да се чистат. Не се средени, вратата не се затварат, уласните врата не се затварат. Кога врне пред вратата, учителките ги донасат 10 пъти натре. А ние после ги чекаме. Мокри, значи дефинитивно. Или даску ставите на кој едно, само како да може да улегне в деца. Кој може прави, кој не. Кој се знае. Кој удари се до колена и после да. Дома и начин да се мързи. Абсолютно не. Има, значи, еве сега директорка, сега се сети, кога кој да децата прво отделение, моја такова кој да, рекоа да носат шишен. Сега, не прошува, зошто носат децата шишен? Нема мисто. Нема хигиена. Нема да не пијат од чешмите, така. Таа им наредуваше лично, наредбата беше неизвестна. А сега се наводно чуди, зошто децата носат шишен. Затоа што е нехигиенски услови, чешмите не може да пијат од нив. Не, още ги снима! Не, още ги снима! Не, бе. Да, на 1 септември, кога дојде децата да ги запишеме повторно, таа дојде сама, не повикана, дојде и вече. Дека ќе се реши за 15 дена, ќе почне со работа за две ученици, реновирање на прозорци, на вториот спрат и реновирање на паркети, ке се знае. Колку помина, ништо не се реши. И сега веќе, дека пати се, ама не верувам. Значи, со години, 10 години дано за деце исто така. Само ветување, ништо друго. Ете за тоа. Празни ветување. Празни ветување. До сега, до пред малку време имаше криза, секаде во Куманово нема дрва. Одеднаш, нема криза. Да, пожалите сега и кризата прекина и се. Одеднаш изврзе, еве, прво стигна. И околку дјуни... Имаме пут тука за децата. Имаме пут, значи близко, асфалт, што брзо се вози, што... А децата нема никаква овде. Нема ни сал, и терам ни надвор да трчим, дојдам дома одгоен и све, замачка ни кога да си биде кој знае къде. Тука има физичко. И што не е видно, ништо не става за физичко, терам ни све, кога дојдам дома одгоен и све. Нема, тебе, физичко не одржи нема. Физичко не одржи, физичкото се одржува тука, во чатак по физичко не одржи, ова не е сал. Тука децата држат физичко, паднат, скршат нешто и после, као ете, платиме осигурување, па ни тоа не исплатја. Ете, тоа не се траен инвалидитет повреди, така од таму ни се враќаат. Мое дете се има повредено, беше осигурено, од таму ни врати ова осигурителната компанија, дека тоа не е траен инвалидитет, а така е тоа цел месец во гипс. Сите на тоа да бе, не е тоа. Сега година исто така, сега година исто така. Значи, исто дрвата, има и сите години беше, лани беше поголем проблем и со повеќе со дрвата беше четврток. Кажавме директорки додека не најдете дрва, децата нема да ги пратиме на школа. Каже, да, кажа, тоа е ваш проблем. Ваш е проблем, дали ќе ги пратите децата или не. А дрва нема. Тоа беа незините зборови. Сега одеднаш еве, дрва се најдоа. Тендерот многу добро распишан.